Верниците католици денес го слават празникот на љубовта и споменот на Свети Валентин, заштитникот на влюбените и семејството. Сите верници кои се спремат за свет брак, христијански ја искажуваат својата љубов преку тајната свето венчание. И тука се основува едно, морам да кажем, фундаментално семејство, каде произлегува, зрачи една вистинска љубов, бидејќи знаеме сите, семејството е идентитетот на нашата христијанска вера. И баш Свети Валентин за тоа се бори. Заштитен знак на Свети Валентин била ружата, која тој како благослов им ја подарувал на идните младенци. И тука легендата зборува дека тој бил љубител на цвеќе, посебно ружи кои ја имал во својата градина, и затоа на идните младоженци кои се припремале за сакраментален брак, венчание, на сите верници им поклонувал ружи и со тој гест тој им посакувал среќна иднина во нивниот христијански брак. Она што почнало како почит и спомен на Светиот Валентин, денес е прифатено како општ празник на љубовта и влюбените, па сите млади кои се сакаат, овој ден го почитуваат како свој.